Ова е прва компанија во технолошко-индустријската развојна зона. Може ли да ни кажете по обширни информации на колку квадрати, колку вработени има, колку вработени има сега и колку ќе има до крајот? Колку ќе достигне крајната бројка на вработени? Точно во технолошко-индустријската развојна зона во Прилеп, ова е првата компанија која денеска официјално започнува со работа. Се работи за парцела од 38.000 квадратни метри, во моментот се изградени 10.000 квадратни метри под покрив. Вкупната инвестиција треба да има 22.000 квадратни метри, што значи дека дополнителни 12.000 квадратни метри треба да се завршат до 2018 година. Вкупната инвестиција ќе изнесе околу 25 милиони евра. Во моментов се вработени 450 луѓе, но крајот на годината таа бројка треба да изнесе околу 650, а вкупната реализација на инвестицијата значи достигнување до околу 2000 вработувања овдека во Прилеп и овој дел на Пелагонија. Ова не е единствената компанија во технолошко-индустријската развојна зона во Прилеп. Која е втората компанија на која што се работи? Во моментот се работи на градежните активности на германската компанија Аконпласт, која е во непосредна близина на оваа локација. Таа компанија до крајот на оваа година треба да го заврши целиот процес на изградба и треба да биде функционална, што значи дека зоната во Прилеп има две функционални компанији, една американска и една германска од автомобилската индустрија. Вие најавивте зголемување на бројот на вработени во технолошко-индустријските развојни зони. Колку вкупно работници сега работат и колку ќе достигне нивниот број во блиска иднина? Во моментов околу 6050 луѓе работат во сите компании во технолошко-индустријски развојни зони. Таа бројка до крајот на годината треба да достигне околу 7500. А она што е важно е дека при целосна реализација на овие инвестиции, која ќе стигне до една оптимална бројка на сите компании кои во моментот или работат или ги завршуваат своите инвестициски запати, вкупната бројка треба да стигне до околу 16000 вработувања, што значи дека имаме уште 9 до 10000 работни места кои ќе бидат креирани тука.